Кажете за голуби дека може, кој број збори, кој сакате? Ево. Добро. Подобро. Кажете, од гледувачите на голуби деновиве се исплашени, зошто? Па зошто ево зборуваат дошле голуби од Турска ги донесуваат, ги летамо овде и паднали птица. Сега за еден голуб да умера човекот, подобро нека доаѓаат сите голубари, нека ги проверат и да гледамо што е работата со голубите. Колку голуби до сега со виселе? Ево, сега ги фрливме 4 тука, со све пријатела. А секи дан по 2-3 птисуваат. Овие што се од Турска донесени? Па да бе, од Турска, од овде, од Турска, сега го донесе болестот и секој голубар има по 2-3, не кажуваат сега и птисуваат да не им ги зима државата или некој друг, не знам кој, да ги чисти, да гледат што е работата. Како стигнале голубите од Турска? Како стигнале ги донесел тој, Халил Абдил Кадер. Тој ги донесува шерст, прави со голуби и тајер, зендели. Тие ги донесат тие болни голуби и не ги разболат голубите. Тако звани тигри се вика. Да. Така го знам. Така се разбола. Вчера еден голуб од тука, летна и у река таму се утепа. Само убиство направи. Изгледа од болки нешто, у глава му се вртише и отидне со река. Вашите голуби проверени се? Не са проверени. Тие што само ако ги осеќамо дека се болни, ги фрляме. Теј другарот беше тука, кој голубот направи самоубиство од тука, летна во Вардарот и си замина. Што да правиме? Каде треба да се обратите? Криви са тие што ги донесат од таму, што ги донесат навам. Сега треба да има контрола, да ги гледат. Тоа е работа. Сметате дека и други голуби во градот има? 100%. Има 100%. Ево комшијата тука близко. Тој Миртизан еден. Овде е Дејан. Тамо Атнан Пато. Сите имат. Многу голубарджи. Многу имат. И го проширале болест на голубите. Треба да се проверат, мора да се проверат. По секој чимес да идат да се проверат. Не да ги летат спонти, а и после добро е. Треба да доаѓат, гледаш како болест паѓал овде. Не е тоа... Имате страф од птичи грип? По тако, како нема, така викат живот, тоа е живот. Тоа е болест, сен што не може да го спаси ни никој, така е сега. Не знам што да ви кажем. Мора да ги проверете сите голубари, имат, не кажуваат да не им ги земат голуби. Тој таксистот исто има болни голуби, Али се вика, што замина, а не знаеме се треба контрола да се врши тука. По сите голубари.